Придавката македонски продолжува да исчезнува, а нејзиното место да го зазема северно македонски. Се повеќе примери покажуваат дека уверувањата на властите од идентитетот е зачуван, а додавката северна се однесува само на името на државата. Во пракса не функционира, затоа што за странците се почесто сме северно македонци. Последно во низата примери е Француското министерство за надворешни работи, кое за средбата со шефот на македонската дипломатија Бујар Османи информираа дека разговарале со северно-македонски министер за надворешни работи. Министерот за Европа и надворешни работи Жан-Ив Ле Дриан денеска разговараше со својот северно-македонски колега Бујар Османи на маргините на министерскиот состанок на глобалната коалиција против ДАЕ што се одржа во Маракеш за решавање на спорот помеѓу Бугарија и Македонија. Намерна или ненамерна грешка која се однесува на македонскиот идентитет се случи и пред два дена во Скопје, кога австрски новинар го запраша министерот за надворешни работи, ако се вметнат бугарите во уставот, дали северно-македонската нација ќе биде посебна од бугарската. Овој пат Османи реагираше, правдајќи се дека станувало збор за грешка во преводот. Преименувањето на македонци во северно-македонци, а македонскиот јазик во северно-македонски, од официјални лица и странски државни институции се случува се почесто по подпишувањето на договорот од Преспа. Па така, по повод одбележување на 20 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор за поранешниот генерален секретар на НАТО, Джордж Робертсон, македонците станаа северно-македонци. Не само идентитетот, и македонскиот јазик стана северно-македонски, и тоа за државниот секретар за европски прашања на Португалија, Ана Паула Закаријаш, која е директно инволвирана во така наречениот португалски предлог за решавање на спорот со Бугарија, кој македонскиот државен врв го промовира како идеално решение за отстранување на блокадата. Се почестата употреба на терминот северно-македонски наместо македонски, дел од аналитичарите го објаснуваат со тоа што договорот од Преспа е билатерален, поради што остатокот од светот не е обврзан стрикно да се држи до точната употреба на придавката македонски. Туку тоа е обврска само на Македонија и Грција.